23 лица на возраст од 20 до 52 години, а во тек е идентификација и на други лица кои дополнително очекуваме да бидат идентификувани, против кои ќе бидат преземени соодветни мерки. Во текот на разговорот, повиканите лица од протестниот собир, кои биле против изградбата на црква на плоштадот, појаснија дека во моментот кога се обиделе да формираат круг на средината на плоштадот, кон нив наишла поголема група на граѓани што биле насобрани за да дадат поддршка на изградба на црквата и притоа започнал вербален дуел со разни навреди, пцовки, пукање, кинење на транспарентите, туркање, но имало и обид и за физички да ги нападнат. Според нивното кажување, тие возвратиле на навредите и пцовките и настанала гужва и тие заминале кон кејот на реката Вардар. Повиканите пак од втората група, која давала поддршка да се изгради црква, појаснија дека им се приближила групата која протестирала со кренати транспаренти, што било разбрано како провокација на која револтирано реагирале и се упатиле кон нив и почнале вербален дуел со разни навреди, пцовки, закани и притоа неколку лица од истата група се приближиле до нив и почнале да ги туркаат. Во тие моменти присутните униформирани полициски службеници интервенирале и ги раздвоиле групите и при тоа е спречено поголемо нарушување на јавниот ред и мир.